Со изложба на 50-ина дела изработени во маслена техника, велешкиот уметник Ангел Петров ќе ги одбележи двата јубилеи, 55 години творечка дејност и 80 години живот. Делата ги сликал долги години наназад. Изложбата, која ќе биде отворена утре вечер во ликовниот салон, за љубителите на уметноста ќе понуди актови, пејсажи и портрети. Се потруди оваа изложба да биде овде во Велес и поред тоа што ликовниот салон е минијатурен за една ваква ретроспективна изложба, бидејќи самиот збор кажува 43 самостојни ликовни изложби. Ако во просек се земе по две дела од секоја ликовна изложба, треба најмалку 100 дела да бидат представени на оваа изложба. Меѓутоа, беа планирани 200 ликовни дела, направивме еден краток избор, делкавме да можеме да дојдеме до број кој што оваа минијатурна галерија, е минијатурна галерија за еден град од 60.000 жители, ова е премала. Ангел Петров зад себе има и 30 години педагошка дејност. Начините и техниките на сликање досега ги пренел на многу млади генерации. Ретроспективната изложба им ја посветува на своите сограѓани, почитувачите на неговата работа. Сѐ уште имам енергија и јас стално сликам, перманентно, нели, бидејќи секој ден по една линија, што вика Леонардо. Оти ако не работиш веќе, не можеш после да влезеш во тој колосек. Паѓаш. Мајсторството, не, потезите и сѐ, не си тој, нели, да имаш виртуозност. Значи, ја продолжувам да работам, додека ќе бидам, нели, здрав и да се осеќам добро. Од Фондацијата Ангел Петров денеска изразија незадоволство од очекуваната соработка со локалната самоуправа. На 43-тата самостојна изложба критички осврт ќе даде ликовниот критичар Дора Андова Фотева, а за музичкиот дел ќе се погрижи маестро Трајчо Органџиев.